Јагленот е седиментна карпа која може да генерира електрична енергија. Тоа е најевтиното и најдостапното фосилно гориво. Главно се произведува во Кина, Индија и во Азија. Најголемиот дел од производството на електричната енергија во Македонија се потпира токму на јаглен. Во оваа епизода зборуваме за некои негови значајни предности и недостатоци. Една од најчестите предности на јагленот, позната на сите, е тоа што во споредба со другите фосилни горива е наевтин. Но лошата страна е дека, иако моментално го има во изобилство, тоа е необновлив извор на енергија. Јагленот е лесен за складирање, но луѓето кои се изложени на јаглен, вклучително и луѓето во блиските заедници и рударите кои носат заштитна опрема, се изложени на ризик од здравствени проблеми во ископувањето јаглен. Најчести здравствени проблеми што се јавуваат поради вдишување на прашината се астма, гушење, пневмонија. Јагленот може да се користи во сурова форма, може исто така да се претвори во гасна и течна форма. Освен за енергија, индустриите може да ги користат овие форми за производство на хемикали, што пак се користат во производство на материјали за домаќинство. Но при ископувањето јаглен, природното живеалиште е секогаш нарушено, оштетувајќи ја животната средина. Загадувањето со јаглен поради ископувањето може да влијае на изворите на вода за околните заедници. Јагленот е необновлива енергија која произведува многу малку отпад во споредба со другите форми на енергија. Освен чадот од јагленот, речиси и да нема друг отпад. Но кога велиме само чадот, важно е да се знае дека јагленот произведува високо ниво на јаглеродиоксид. Овој чад е канцероген и може да предизвика рак. Ископувањето јаглен е голем бизнис. Од тука, за разлика од другите извори на енергија, создава неколку можности за работа за возачи, рудари, чистачи, натоварувачи, менаџери. Но ако јагленот се користи на места каде што живеат луѓе, на долг рок, тие можеби ќе треба целосно да го напуштат местото, затоа што долгорочно ги прави овие места непријатни со тоа што го нарушува нивното здравје и животната средина. На територијата на Македонија утврдени се околу 20 наоѓалишта на јаглен. Вкупните геолошки резерви се проценуваат на 2,5 милиарди тони. За електроенергетски цели, од сите овие интересни се Пелагонискиот и Кечевскиот басен, а перспективен потенцијал може да бидат и Мариовскиот и Тиквешкиот басен. На Пелагонискиот Кечевскиот басен изградени се двете наши термоцентрали на лигнит кои представуваат стожер на електроенергетскиот систем со учество во вкупно произведената електрична енергија од 80 до 85%.